Со трицифрен број ново заболени, епидемијата од коронавирусот во Македонија бележи нов пик по априлскиот. Ова го вклучи алармот кај надлежните, па попладне во Комисијата за заразни болести препорача владата да го врати карантинот и полицискиот час за време на продолжениот викенд што е пред нас. Пред Министерството е Катерина Капковска. Кате, ајде да чуеме што конкретно предлага Комисијата. Така борше Комисијата за заразни болести, која заседаваше денеска попладне во токму овде, предложи повторно враќање на рестриктивните мерки и воведување на полициски час. Иако се зборуваше и се очекуваше само оние најкритични општини да бидат ставени под карантин, сепак Комисијата на крајот денеска одлучи, односно и предложи на владата, Скопје сите општини од главниот град, во Скопје, како Куманово и Липково, Тетово и околината и Штип да бидат под полициски час, кој што би започнал од утре од 21 часот и би траел до понеделник до 5 часот наутро. Додека за сите останати општини во државата, комисијата предложи полицискиот час за нив да трае четврток и петок од 21 часот до 5 часот наутро, додека за предстојниот викенд, односно сабота и недела, полицискиот час во сите други општини во државата да почнува од 16 часот и да трае до понеделник до 5 часот наутро. Оваквиот исход од Комисијата за заразни болести следува откако еве денеска повторно по втор пат од средината на април имаме троцифен број на новозаразени, односно 101 заразен со COVID-19 и четворица починати пациенти. Целосната статистика за денешниот биланс ја има колешката Тамара Стојкова, овде предлагам да го погледнеме нејзиниот прилог. По втор пат од почетокот на епидемијата, троцифрен е бројот на заразени. Денеска регистриран 101 случај на заболен од COVID-19, 6 помалку од рекордот на 16 април. Повеќе од 50% од нив се од Скопје. Вирусот повторно се појави во Кавадарци, откако безмалку еден месец во градот немаше активен случај, а нови случаи се регистрирани во уште 10 други градови. Ако до пред една недела бројот на активни случаи опаѓаше, новите бројки вртоглаво ја кренаа кривата. Во моментов 742 случаи се водат како активни, а 400 се само во главниот град. Ниту бројката на лица кои ја губат битката со COVID-19 не стивнува. Уште четворица починаа. Една инфективна во Скопје, другите тројца во болницата 8 септември. Сега вкупната бројка на жртви достигна 145. Токму во 8 септември ситуацијата е најалармантна. Капацитетите се речиси преполнети. Се повеќе пациенти доаѓаат во многу тешка состојба, а само во последното денонокие хоспитализирани се 16 лица. 5 видна се интубирани затоа што стигнаа кај нас во многу тешка општа состојба со ниска сатурација на кислород. Моменталната наша состојба е 15 тешки пациенти, од кои што се 8 интубирани на асистирана вентилација. Драстично се зголемува бројот на изразито тешки пациенти кои што веднаш изискуваат асистирана респираторна вентилација. Пополнет ни е капацитетот, може би имаме уште само неколку места. Од направените 974 тестови, 132 се од скринингот во градинките. Од нив два теста навработени во градинка во Штип покажале позитивен наод. Во градот е затворена уште една, седма текстилна конфекција поради заболен работник. Кате, надлежните инсистираат дека состојбата е под контрола, па сега се наметнува прашањето дали остануваат на истата оценка, еве и по денешните конкретни бројки. Така, Борче, еве Канал 5 денеска во текот на денот постојано се обидува да добие одговор од надлежните околу ова прашање, меѓутоа досега никој не се одзва, ниту пак излезе да каже свој став околу новонастанатата состојба. Инаку вчера министерот за здравство Венко Филипче тврдеше дека состојбата е под контрола, дека сите новозаразени се знаат кластерите од каде се, ги имаат контактите, меѓутоа она што го покажа анализата која што ја направи Канал 5 денеска покажува, која што ја направивме според информации и податоци од Институтот за јавно здравје, покажува дека дури половината од оние кои што се новозаразени не знаат од каде го добиле вирусот. Анализата ја подготви колешката Сања Савров, повде предлагам да ја погледнеме.
Не е познат изворот на зараза, кај речиси половина од позитивните случаи на COVID-19 во последнава недела, откако коронавирусот зеде нов замав во земјава. Според податоците од Институтот за јавно здравје, 46% од заразените во последните 7 дена немале контакт со заразена потврден случај, или од вкупно 356 заразени, колку што се евидентирани со статистички податоци во Институтот за јавно здравје, само за 192 случаи е потврдено дека имале контакт со заразен, а за 164 нема ваква потврда. Надворешните околности за зараза се различни, па може да останат непознати. Затоа, кога приносот на зараза не е само локален, мора да се воведат мерки кои треба да се почитуваат, вели епидемиологот Даниловски. Постои веројатност тоа заразување да се случило некаде и надвор од семејството, значи претежно во семејството, ама може и надвор. Тие околности надворешни можат да бидат различни, можат да бидат контакти во продавници, во затворени други простори и така натаму, при групирања и на отворен простор, но тоа не може да се знае. Тоа имаме проблем на фокуси сосема специфични жаришта кои што се идентификувани и како што реков, мислам дека прашање на време е кога по рестриктивни мерки ќе се воведат токму околу тие жаришта. Слично како што беше тоа со Дебар. Бројот на заразени од COVID-19 деновиве галопирачки расте. Ширењето на коронавирусот според здравствените власти е директна последица од непочитувањето на мерките. Миењето раце, дистанцата и носењето на заштитни маски остануваат главните препораки. Така, Борче, само на крајот да подсетиме дека комисијата денеска предложи полициски час за Скопје, сите општини, Куманово и Липково, Штип, како и Тетово и околината, полициски час од утре во 21 часот до понеделник до 5 часот наутро, додека сите останати општини четврток и петок со полициски час од 21 до 5 часот наутро, а сабота и недела полициски час од 16 до 5 часот во понеделник. Сепак крајниот збор на крај треба да го има владата, која што според информациите на Канал 5 треба да се седава дури уште вечерва, па потоа најавен се очекува и министерот за здравство да излезе на пресконференција. Секако ќе ја пренесуваме на Канал 5, а сите информации подетални ги имаме во вечерните вести во 20:30.